Дневникот на регионалната телевизија од Ваќе ќе гледате. Дополнителни кадри за специализација и кадри за работа се очекуваат во Обштата болница во Охрид. Од следната недела стартува првата измена во системот Мој термин. Представници на ВМРО-ДПМНЕ предводени од Сашо Стефановски во посета на Охрид. Публиката вчера вечер уживаше во концертот на оперската певица Дуња Симич и представата Жаба во изведба на Камерниот театар 55 од Сараево. Норкањето предизвик и за домашните и за странските туристи. Се поголем интересот за летање со параглайдер во тандем со лиценциран инструктор. Странските туристи се воодушевени од нашата религија, вели отец Димче Азески. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покрени избори на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Дополнителни вработувања и нови кадри за специализации во Обштата болница во Охрид. Домашните и странски гости заинтересирани за посета на црквите, нуркањето и параглайдингот. Двајца загинати и 7 повредени во сообраќајна несреќа во Нови Сад. Обштата болница во Охрид очекува дополнителни вработувања и нови кадри за специализација. Старите специализанти се при крај со процесот и ќе бидат вклучени во нормално функционирање на болницата. Обшта болница Охрид има потреба нови кадри за работа. Досега располага со 26 волонтери кои се веќе при крај со специализацијата. Како што кажуваат од управата на болницата, се очекува истите да се вклучат во нормална функција и работа што поскоро. Дека имаме веќе 26 специализанти од кои голем дел се при крај, специализациите се при крај, веќе тие ќе бидат вклучени во нормалното функционирање на болницата. Така да имаме сега и добивме и да пуштивме до Министерството за здравство понедно барање на недостаток на дополнителен кадар, така да ќе го средиме во иднина и другот. Недостатокот на дополнителен кадар во Обшта болница е дојавен и до Министерството за здравство, па така се очекува и нови специализанти, кои по предходна обука ќе можат да конкурираат и да се вклучат во процес и функција на болницата. Од идната недела се воведува запишување на детето во книгата на родени уште во болница. Од идната недела стартува првата измена во системот Мој термин, најави денеска министерот за здравство Армен Таравари. Последната недела стартува првата измена во системот Мој термин. Ова денеска го најави министерот за здравство Арбен Таравари по денешното чистење на слободниот простор меѓу клиниките. Таравари истакна дека на системот се работи интензивно. Се работи за една новост кога ќе се роди детето уште во болница да се издаде извод на родени и препораки за мајките за следните неколку месеци, значи да не лутаат родителите по изводи, вакцини и други документи. Ова ќе биде првата новост од Мој термин, најави министерот Таравари. Тој додаде дека оваа новина во здравството ќе се спроведе во соработка со Министерството за внатрешни работи, а повеќе детали ќе соопштат во текот на следната недела. Представници на ВМРО-ДПМНЕ, предводени од Сашо Стефановски во посета на Охрид. Согласно агендата, беше посетено местното население и задниците од Трпејца и Елшани. Ваквата пракса за поблизо контакт и средби со граѓаните ќе продолжи и понатаму на различни места во градот Охрид. Тимот на ВМРО-ДПМН е во посета на охридските населени места. Денеска го посетивме населеното место Трпејца и Елшани, каде што поразговаравме со граѓаните околу актуелната политичка ситуација во Република Македонија, секако се разбира и за локалните потреби и проблеми кои што ги тиштат граѓаните. ВМРО-ДПМН е транспарентна партија и ова еден систем на работа кој што ние го негуваме повеќе од десетина години. Кога другите одмараат, ние сме на терен меѓу луѓето и како што кажав и во предходните изјави, повеќе од 20 тима на ВМРО-ДПМН ќе посетат преку 1000 населени места на целата територија на Република Македонија. Посетите ќе ги искористиме да директно поразговараме со луѓето, да им објасниме што е она што се актуелни политички збиднувања во Република Македонија, кои се наредните чекори во функционирањето на ВМРО-ДПМН и се разбира ова се
првичните подготвителни активности и прибирање на идеи од граѓаните за наредните програми за локалните избори. Треба повеќе од еден мандат на градоначалник на ВМРО-ДПМН за да се направат повеќе позитивни проекти, да се подобри животот на сите граѓани кои што живеат во Охрид и Охридско, бидејќи според нас сите граѓани заслужуваат еднакви услови за живот. Во врска со нападите врз Јохан Трчуловски, дека тој организирал уништување на православните гробишта во Љубатен, се огласи самиот на Facebook профилот. Имено Трчуловски вели дека никогаш правиот искрен верник нема да уништи туѓи, а не дај Боже и свој верски обележија. За работите да бидат појасни, гледам денеска оркестриран и договорен напад на мене со преќутување ќе излезе во право се. На сите нека ви биде јасно. Никогаш правиот искрен верник нема да уништи туѓи, на дај Боже свој верски обележија. 4 години откога сум вратен со Божја помош изградив камбанарија, конак, црква почнав, крстилна и уште една терпезарија. Купуваме земја за гробиште и уште многу работи. Ако некој помислил со мое вовлекување во приказната, ќе се одвлече вниманието од вистинските злосторници, се лажи, а знаете ли зошто? Има и сведоци кои ги виделе злосторниците. Затоа сигурен сум МВР за кратко време ќе излезе со прес и ќе каже кои се виновниците. Бог е голем, знае што прави и не заборава. Само една голема срамота да не им дадеш и на мртвите да почиваат на мир, вели Трчуловски во својот Facebook статус. Вчера вечер во рамките на програмата на Охридско лето публиката уживаше во концертот на оперската певица Дуња Симич и клубната престава Жаба во изведба на Камерниот театар 55 од Сараево. Во рамките на 57-то издание на Охридско лето, вчера вечер босанската уметност претолчена во оперски концерт и театарска представа. Автентичниот простор на црквата Света Софија беше резервиран за оперската певица Дуња Симич, која во придружба на звуците од пијано за момент создаде мир и спокој кој ретко имаме можност да го доживееме на еден ваков концерт. Јаш од студентските дена. Уште од студентските денови манифестацијата Охридско лето му е позната на секој студент. Сон да настапи сам, можност што ми се укажа по многу години. Морам да кажам дека ми е навистина голема чест и задоволство што имам можност да и се представам на вашата публика, на вашите гости. Со култната представа Жаба во изведба на Камерниот театар 55 од Сараево на сцената пак во предворијето на црквата Света Софија започна драмскиот дел од фестивалот Охридско лето. Представата е работена според текст на Дубравко Миханович во режија на Елмир Јухич. До сега има доживеано над 200 изведби. Третира живот обичног малог човека. Го третира животот на обичниот млад човек во периодот од последните 20 и нешто години, што го проживуваме, речиси, сите на овие простори на поранешна Југославија. Актуелно е за сите, не е само од локален карактер. Ќе препознаеме многу работи од собствениот живот. Тоа е приказна за неснаоѓањето на обичниот мал човек во системот во кој живее во моментов. Системот на традиција што ги меле малите луѓе. Драго ми е да сме са представом Жаба. Мило ми е што со представата Жаба сме за прв пат во Македонија. Со неа го поминавме целиот свет, ја играме веќе 10 години. Вечерва ни е 233-та изведба. Имаме снимено и филм. Оно што ми драго да е Македонија. Мило ми е што Македонија, заедно со Петар Салковски, е копродуцент на филмот Жаба, со пари што ги добивме од Македонија, Србија, Хрватска, Евроимаж и се разбира, Босна даде најмногу пари. Театарската представа Жаба е прогласена за најдобра во 2004-та година во Хрватска, а Миханович за неа ја добил престижната награда Марин Држич. Покрај големиот број на гости и љубители на убавата музика и влюбеници во театарот, новиот настани присуствуваше и министерот за надворешни работи на Босна и Херцеговина Игор Црнадарк. Ова е уедно една потврда. Ова е и потврда дека Босна и Херцеговина и Македонија работат во насока на што подобри односи и дека тоа не е само обична приказна, обични средби, туку дека сакаме тоа да го спуштиме на ниво на секојдневниот живот, на секојдневните човечки активности и во Македонија и во Босна и Херцеговина. Затоа очекувам ова вечерва да биде навистина убава потврда на тие односи. Вечерва на програмата на Охридско лето е балетот Триптих Њухич во изведба на Transition Dance Company од Србија. Покрај големиот број на љубители на уметноста кој ужива во концертот и театарската представа во рамките на Босанската вечер на Охридско лето, во публиката беше и амбасадорката на Босна и Херцеговина во Македонија, Лепа Бабич. Амбасадорката пред почетокот на концертот на оперската певица изјави дека една земја најдобро може да се представи токму преку културата и уметниците. Сигурна сум дека на публиката овде на Охридско лето навистина ќе ми ја покажеме нашата култура со нашата примадона Дуња Симич и со една наша
културна представа Жаба на Камерниот театар 55. Особено задоволство ми е што со нас вечерва ќе биде министерот за култура на Македонија и министерот за надворешни работи на Босна и Херцеговина. Се разбира и голем број наши пријатели овде во Македонија. Ова е навистина престижен фестивал. Тоа што не само во регионот, туку и пошироко во Европа, знаеме дека овде навистина доаѓаат само уметници кои што имаат своја реноме, кои што навистина кога ќе се изговори нивното име и презиме или некој дело што го создале, значи нешто. Очекувам дека публиката ќе ужива, дека ќе види еден прекрасен репертуар што ќе извезде нашата примадона Дуња Смич. Особено како што реков пред малку, ќе имаат можност да прво наши глумци кои ги доживеат нашите глумци кои што се секогаш тие босанско-херцеговски глумци се многу специфични и знам дека ги сакаат делом, мислим, во овој дел во цела Македонија и во целиот регион. Сигурна сум дека ќе уживате вечер. Подводната авантура во Охридското езеро се поголем предизвик и за домашните туристи, додека странските се изненадени од чистата езерска вода и животот под вода, вели Иван Секуловски, меѓународен инструктор по нуркање во Нуркачкиот центар Амфора. Се зголемува интересот кај домашните туристи за подводната авантура во Охридското езеро. Јован Секуловски, меѓународен инструктор по нуркање од Нуркачкиот центар Амфора, вели дека пред да се нурка потребно е 15 до 20 минути да се објасни како се нурка, што ќе се види односно каде ќе се движат во текот на нуркањето. Низ годините заинтересираноста се зголемува се повеќе и повеќе кај домашните туристи, како активност која се пронаоѓа во алтернативниот туризам, сметам дека е тоа тесно поврзано со одморот кој ние треба да го имаме за да бидеме активни во еден дел од тој одмор. Следува припрема во која, значи, се става нуркачката опрема на нас и веќе влегуваме во вода, каде што правиме една мала проба да се види, да пробаме да се адаптираме на дишењето под вода, зашто влегуваме во еден друг медиум, и подоцна веќе започнуваме со самото нуркање, од кое трае отприлика од 40 на минути до 1 час на археолошкиот локалитет кај музејот на вода. Секуловски додава дека со оглед на тоа дека има нуркано на повеќе локации низ светот, нашето езеро е вистински бисер кој треба да го цениме. За разлика, не можеме да го споредиме како со некое море или со некој океан, меѓутоа, како една континентална вода, како еден затворен систем, имаме доста ендемични, интересни видови кои можат да се видат тука и кои се ендемични само на ова езеро во светот. Странските туристи се изненадени од фактот дека водата е толку чиста и има живот под водата, додава Секуловски. Седумдесет проценти од странските туристи убавините на Охрид сакаат да ги доживеат од еден поинаков агол, додека 30% се домашни туристи. Се поголем интересот за летање со параглайдер во тандем со лиценциран инструктор. Поголема заинтересираност за параглайдингот во Охрид постои кај странските туристи, но не изостанува интересот и кај нашите сограѓани. Се поголем интересот за летање со параглайдинг во тандем со лиценциран инструктор. На овој начин сите тие може да го доживеат Охрид од еден сосема поинаков агол, вели Сашо Смилевски од параглайдинг клубот Вертиго од Скопје. Организираме летови со тандем параглайдер, значи во присуство на инструктор, и најзаинтересирани се странците. Да кажеме 70%, но има и наши, многу заинтересирани, негде околу 30% се наши. И сите се онака среќни после полетувањето и слетувањето, пошто Охрид го гледаат од една друга перспектива. Летањето е безбедно со лиценцирани инструктори, а сите ризици се доведени до минимум. Имаме неколку тури кои ги организираме, поаѓаме од Куба Либре, овде над Охрид полетуваме од Галичица на 1300 метри и со теренско возило се качуваме до горе, организирано. Имаме кратка обука таму, негде околу 10-15 минути се спремаме и полетуваме. Слетувањето е овдека на Куба Либре. Важна е желбата за летање, а не возраста, бидејќи има летање на помали деца до 12 години ново присуство и со одобрение од родителите, а лимитот на постари лица е висок до 72 години, додава Смилевски. Странските туристи се воодушевени од нашата религија, вели отец Димче Азески.
Тој додава дека посебно се заинтересирани за посета на галеријата на икони купуваат икони, разгледници од кратката монографија која што го содржи историјата за иконите. Постои голема заинтересираност како на странските туристи, така и кај домашните за посета на црквите и манастирите во Охрид. Отец Димчазески од црквата Успение на Пресвета Богородица Каменско вели дека посебно се истакнува интересот за посета на галеријата на икони. Луѓето од страна, странците и тоа како се воодушевени, бидејќи на вистина кај нив може би недостасува тој дел, но кога ќе дојдат интересно е дека на вистина го прифаќаат и се радуваат на сето тоа. А всушност за тоа го искажуваме и нашиот обстој. Дека навистина обстојуваме, дека сме и луѓе кои што биле, сме и понатаму, по милоста Божја ќе продолжиме, бидејќи сме го сочувале, го надоградуваме и сега славам на Бога има луѓе кои што се трудат, работат, цртат. На тој начин тој културен и историски идентитет го негуваме и продолжуваме понатаму, додава Азески. Имам изработено и разгледници, имам изработено и икони, доаѓаат, имаме и книга. Кратка монографија и краток историјат за иконите во галеријата, значи на англиски, на македонски се, истата книга, така да и купуваат и од книгата, и од разгледниците, од иконите, на тој начин да си понесат еден спомен, која ќе се заминат од тук. Се чувствува жетте и глад, така и луѓето да се надградуваат духовно и културно, додава Азески. Во СВР Охрид вчера вечерта било пријавено дека во куќа на улица Гоце Делчев во Охрид констатирана е смрт кај 62 годишниот КФ. Додека пак во полициската станица во Струга од медицинскиот центар во Струга било пријавено труење со храна кај странски државјани. На 15.7. во 22 часот и 30 минути во полициската станица во Охрид од страна на лекар од медицинскиот центар од Охрид, пријавено е дека во куќата на улица Гоце Делчев во Охрид констатирана е смрт кај 62 годишниот КФ од селото Лабуништа од Струга. Истиот бил на гости кај 51 годишниот ББ, каде му се слушило и паднал на подот. Увид извршено од страна увидна екипа при СВР Охрид, а по наредба на јавен обвинител телото е предадено за обдукција. На 15.7. околу 9 часот бак и 35 минути во полициската станица во Струга, од медицинскиот центар Струга било пријавено дека во интерното одделение биле донесени ЕБ од Холандија, МТ и АА, двете од Израел, кои биле сместени во хотел во Струга. Истите се пожалиле на труење од храна што ја конзумирале во хотелот. Покажаната лекарска помош истите се пуштени на домашно лекување. Запознати се јавниот обвинител и државниот санитарен инспекторат. Во дневникот следува временската прогноза. Според синоптичарите, денеска облачно и свежо со врнежи од дожд, кои што во јужните и источните делови повремено ќе бидат поројни и пообилни. Најдолго и континуирано се очекува врнежите да се задржат во југоисточните делови, каде количината на наварнат воден талог може да биде и поголема. Ке дувомерен до засилен ветер од северен правец, температурите се движат од 17 до 23 степени. Локални врнежи од дожд се уште ќе има и утре предпладне. Во текот на денот ќе дува повремен засилен северен ветер. Од вторник следува период на стабилно време со пораст на дневната температура, која во петок ќе биде во интервал од 29 до 35 степени. Почитувани на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Останете со програмата на О2 телевизија.